Купувачите на Штипскиот пазар се речи си подготвени за предстојната зима. Туршија и Зилка повеќето имаат подготвено, но и денеска излегоа на пазар да го купат најпотребното. Повеќето од нив потврдуваат дека има разлика во цените од минатиот и овој петок. Меѓутоа, не сите сметаат дека цените се намалени. Велат кој има пари ќе купува, а кој не само ќе гледа. Цените за такви без пари, знаеш пензиите какви се, толку може да биде. Не, па они си тражат, на ние е ефтино, на нас ни е скапо. Онај петок беше, сега може да најдеш и по 25, онај петок беше по 30. Пазара е скап многу денеска. Така, према нашите, према не е скап. Најпериод, овај период се купува највише зелка и прас. Прас, така, средна цена, добро. Виме. И прас. Да. И пращи и зелка се. Па добро, ја оди и зема нешо мандаринки вон. Цари човечи мора да пробаме по нешо. Витамини. Скапо, али мора да земеш. Продавачите пак се децидни дека цените не се значително променети од минатиот питок. Производството е на задоволително ниво, а најбарани се зеленчуците за туршија. Зелката велат ќе има уште најмногу следниот питок. Денешниот пазар малку со ветер, малку со сонце и така раздвижено си има. Интерес има најповеќе сега за руска салата, за зимница стават кој не си е ставил. Тражат корнишони, краставички, зелени патлиджани, пиперки, везени, лјути, благи, обични. Тоа што треба за туршија. А, има потрошно. Задоволни сме денеска. Цените са како минати у петок и овај петок. Исто. Само многу е тешко за роба да се набави. Многу е скапа работната рака и не може да се набавува тука роба. Бегаа младите, старите ние не може да работиме. Младите не доваѓаат аргати да биват, тражат многу пари. А земјоделците не може толку да поднесат да платат. Нафта скапа, работна рака скапа. Па тоа што можеме, тоа произведеме, донесеме на пазар. Према квалитет од 20 динара, од 20 до 25 динара, така се троше. И што друго, само зелка има, не? Пазаро е добар, не е лош пазаро, значи има движење, има потражна од зелка повеќе, народот се взима кој што му треба и тоа. Добра е поборувачката. За зелка е саа, моментално сезонта е само за зелка, прас и тие работи. Производството саа према квалитету, саа производството веќе е само моментот на зелката, уште тај друг ја пазар и после веќе толку е со зелката, саа е сезонта. Според податоците на Државниот завод за статистика, во третото тримесечје од годинава, откупот и продажбата на земјоделски производи се намалени во однос на истиот период од минатата година. Кај откупот на земјоделски производи од индивидуалните производители е забележено намалување за 12,4%, додека кај продажбата на земјоделски производи од собствено производство е забележено намалување од 2,7%. Намалување има и кај житните индустријските растенија, овоштарството и лозарството, додека кај алкохолните пијалоци има зголемување за 81,1%.